Спротивајќи се на одлуката на Министерството за култура, со Националната установа Центар за култура Антон Панов од Струмица да раководи професор по физкултура, носителите на дејност во театарскиот сектор од оваа установа излегоа на протести и бараат оваа одлука да се преиспита. Со цел да го свртат вниманието на јавноста, тие формираа иницијативата Култура или физкултура. Што е спорно во оваа одлука и која е целта на оваа иницијатива, разговараме со актерите Анкица Беднинова, добар ден, Ванчо Василев и Стојан Велков. Во оваа дебата очекуваме да ни се вклучи и директорот Васил Бубев, кој не може да остане во целост на дебатата, меѓутоа на самиот почеток ќе го сослушаме неговиот став. Тој има неодложни обврски и го гледаме тука на екранот. Значи, добар ден, Васил Бубев. Овие актери тука кај нас во студиото се дел од оваа иницијатива Култура или физкултура. Тие се противат на одлуката вие да раководите со оваа институција, сметајќи дека немате доволно, не сте компетентен, иако Министерката за култура вели дека формално правни пречки за тоа нема. Ајде да одиме со тоа дали вие се чувствувате подготвен од излегоа и некои документи во јавноста за вашата биографија која одела во пријавата до Министерството за култура, за вашите активности и поврзаноста со култура, независно од вашето образование. Дали вие се чувствувате подготвен да раководите со оваа институција? Повелете. Зборуваме за институција. Да. Центар за култура, така како што кажавте, институција. Таму има 57 работени. Има повеќе сектори. Една работа. Потоа, има административно-технички персонал, има хигиено-технички персонал. Така да институцијата е составена од 3 сектори и сите 3 сектори треба да си ја обават работата по програмите на Министерството за култура. А директорот, носителот на дејноста, носителот на раководителот, менаџерот е пропишан по закони, кои што закони не се измислени од сега. Таму се пропишани сите работи кои што треба да ги удоволува еден менаџер, директор на установа. Така, тоа не е спорно. Дали вие каква визија имате за оваа институција, што наведовте во програмата за наредните 2 години како сте назначен? Што очекувате, како ја замислувате, што би реализирале како програма? Слабо се слуша. Се слуша. Значи, што ќе реализирате од програмата? Која вие ја се уште програма од вашата програма што ја доставивте кога вие веројатно доставивте некаква програма со пријавата во Министерство за култура пред вашето назначување. Околу идејата и концептот и визијата на оваа институција во кој правец ќе оди? Програмата е доставена по сите програмски активности кои што се одредени од самата држава, од самото Министерство и секако ќе се предводам на сите тие. И главна цел ќе ми биде да ги подобриме условите за сите вработени таму во установата, за да може да се реализираат сите програми кои што ги чекаме, се уште ги чекаме од Министерството. Значи, сакам пак да кажам дека работата на директорот, на менаџерот е да ја води целосно националната установа, ја застапува установата и одговара за материјално-финансиското работење. Значи, помнувам сега кои се работите на директорот. Донесува годишни програми за работа на националната установа по претходна согласност на управниот одбор. Значи, да не ги спомнам уште се другите. Дали, например, сте запознаени во минатата година колку представи се реализирани во овој центар? Значи, јас сум запознаен со се и затоа сум дојден тука, сум конкурирал на место каде што сум мислел дека тука ќе обавам целосна работа, менаџерам целосна работа на Центарот за култура Антон Панов Струмица. И такви незадоволства од дел на вработени лични чувства, мислам дека воопшто не се потребни. Јас сум тука за да може сите да воспоставиме една работна атмосфера
и да реализираме програма на Министерството. И не би сакал вака сега да прашувам, значи, сега е работно време, тези луѓе работени во Центар за култура Антон Панов. И сите сме запознати, сите знаеме дека во ова време на пандемија немаше нити активности некои. Да, добро, но сега тоа не е тема на оваа дебата. Ние треба да започнеме со работа како што треба. Се зависно од условите кои ќе ни видат. Кога велите услови, на што точно мислите? На какви услови? Не се добри условите во Центарот за култура, инфраструктурно има проблеми? Значи, комплетно зборувам со условите. За време на пандемија, мерките и сите други... мислите условите што не може да се реализираат проекти, да. Слабо се слушам. Дали сакате уште нешто да додадете или може би да оставите уште некоја минута во дебата да ги сослушате, велите дека слабо се слушаме? Само сакам да додадам нешто, што е многу важно. Сите во институцијата си имат своји работни задачи. Значи, работни задачи. Работните задачи произлегуваат од систематизацијата во институцијата. Таа систематизација е усвоена од сите фактори. Значи, сакам само да прочитам дел, да ви кажам дел од работните задачи на актерите. Значи, актерите имат своји работни задачи. Другите сектори си имат своји работни, да не наблегувам во тоа. Значи, тоа нема никаква поврзаност дали директорот треба да биде актер или од друга сфера на образование. Секој образование е тврдено по закон. Но менаџерските способности и менаџерските сертификати по пат на разни искуства треба да се земат во обзир. Кога велите менаџерски сертификати, убаво ве слушнав, што сте ги приложиле независно од вашето формално образование, професор по физкултура. Дали мислите на оние дипломи, каде што е навидена никаква работа со кореографија на студио, балетско студио Газели? Какви сертификати поседуват? Сертификатите кај што се гледат моите сертификатите кои што покажуваат поминати менаџерски обуки, поминати обуки за јавни набавки, поминати разни други сертификати, тоа не се прикажани гледа на порталите на групата, така да покажани се потврди и некои работи кои што може да се толку значени. Па видете, најзначени се затоа што се потребни за вашата поврзаност со културната дејност. Именно тоа е дел од критериумот на пријавата која е доставена. Дека вие имате некаква реализирано некаква активност, проекти во културата. Што точно работел? Кои се конкретно проектите? Точно каква допирна точка сте имале вие со културата пред да станете директор на оваа национална установа со голема традиција во Струмица? Значи, тоа е имало кој да го процени и доставени се сите материјали кои што може да го процени тоа комисијата која била за таа работа одредена во Министерството. Мислам дека овде нема потреба да се дебатира на таа тема, затоа што таму кај што требало, таму се доставени за да таа комисија донесе правилна одлука. Значи, тоа е законски објавен оглас на кој што јас лично постапив како што постапив на тој конкурс и резултатот од конкурсот е тој како што е во моментот. Може да поставиме. Добро, ако видите, значи ако останувате на дебатата, еве некој може да ви постави прашање, еве тука ќе почнеме од Стојан, може да ви постави дополнително прашање или ќе останете на изјавата. Јас се извинувам, но вистина требаше веќе да бидам присутен, нешто одложив за состанокот што ми е нареден. Јас сакав да ви дадам мој мислење, мој став и неколку што би послужило вам таму во емисијата ваша.
Така, не би можел да бидам присутен повеќе. Колку што ве разбрав, заклучивте со тоа дека на оваа тема не треба да се дебатира околу вашата компетентност, дека тоа го проценила Комисијата за култура и дека едноставно одлуката останува кај нив и евентуалниот диалог кој би се продолжил на оваа тема треба да оди на адреса на Министерството за култура. Дали добро ве разбрав? Да, на еден начин. Да? На еден начин така нешто, но пак ти кажам, ние сме тука сите за да работиме за Центар за култура Антон Панов Струмица си продолжи со работа и со уште по-добра работа. Менаџерските работи се на директорот, а внатре работите на вработените по сектори и по области се утврдени по систематизација, пак ќе повторам, која систематизација се предводи по колективни договори, по закони за култура и така натаму. Сите ние треба да се гледаме тука работата. Васил Бубев, многу ви благодарам. Ние ќе продолжиме со дебатата, секако за жал нема да имате можност да реплицирате, но веројатно тоа ќе можеме да го направиме во некоја друга прилика ако сметате дека е потребно. Ви благодарам многу. Стојан Вилков, се обиде да се вклучиш. Кој ќе беше прашањето кое ќе беше адресирано до Бубев? Па вака, јас нека се оценат луѓето колку господинот Бубев е компетентен и колку има визија за да води културна институција, по тоа што го кажа. Според мене ни едно прашање не одговори директно, на кое беше повикан, а се суштински беа прашањата. Моето прашање ќе беше кој е тој проект во областа на културата или кои се тие проекти што тој ги водел или учествувал во нив да бидат толку издржани и да тежат за да тој може да биде поставен за директор на културна институција која има 3 сектори, како што и самиот каже. Која? Значи, тоа е непознато во јавноста. Однесите ни е познато, Вили го докажал своето културно работење како кореограф преку приложени договори за соработка со балетско студио Газели. Докажал дека училиштето Гоце Делчев од општината Василево, каде што бил директор, добивало плакети и дипломи за учество на Струмичкиот карневал. А приложил и благодарница за општината за учество на културната манифестација Денови на празот. Дали е ова всушност културна манифестација? Ве молам, па... Што ме тоа навидено како таква... Мислам, да беше цела ситуација во државата посериозна, ова ќе мислевме дека е некој скеч од некоја група што прави за фраканци на сметка на државата или сакајќи нешто да искритикува. Значи, ова, кога само ќе го прочитате, без да знаете што се случува и кои се тие, колку се сериозни тие институции за да можат да дадат правец на некој да биде директор, е само по себе смешно. Мислам, цела држава се смее на тоа, на изборот, неговите приложени документи и на изборот на комисијата, која всушност ги верификувала тие документи и кажала дека да, тоа е доволно да се биде директор на една национална културна установа со 3 сектори. Анкица Бенинова, повелете, баш ако може да се надоврземе и околу тоа што целата одговорност, колку што разбравме, сите пага сега на Комисијата за култура. Значи, вака, кога станува збор за комисијата, прво што сакам да кажам е дека некои работи се сваќаат лично. Значи, ние немаме ништо против лично господинот Васил Бубев. Ние имаме против тоа што самата комисија некако прегледала низ прсти и видела некакви документи што за нас се смешни, навредливи, дури и безобразни. Мислам, не од страна на Васил Бубев. Тој може да си прати што сака. Така, конкурира и смета дека е доволно едуциран за да води таква институција. Но, комисијата при Министерство за култура, кога ги видела тие документи, од типот на диплома од Празијада, без навреда на самата манифестација, но такви дипломи можам и јас да добијам како, не знам, некој што ја водел, например, манифестацијата и јас сум директен учесник. Значи, треба, според мене, да има директно делување во културата, а не некако волонтерски. Искуство во менаџерство во културата. Сега тој рече дека приложил и други документи во Министерството за култура како менаџер, меѓутоа не знаеме дали се однесуваат на културата. Можеби имал фудбалски тим некаков локален водел. Не нешто знаеме слично. што конкретно. Не сум воопшто малициозна, меѓутоа, нели, тоа може да биде менаџерска работа ако сте тренер, Менаџерството е едно, но менаџерството во културата е сосема друга работа, се согласувам. Заради познавање малце пошироко на естетики и на јазикот на уметниците, да речам. Треба да се
познава, за да можеме ние да се разбереме. Не е само менаџерските способности да ги имам јас, имам менаџерски способности според мене и можам да водам здравство. Так. Ќе умре пола Македонија. Не пола, цела. А тоа не сакам да се случи така. Так. Ванчо Василов, вие бевте со Стојан Велков да разговарате во Министерството за култура, велите го прекинуваме диалогот со Министерката за култура, а Васил Бубев повторно ве насочи там. Значи диалог со Васил Бубев нема да имате, тој вели дека нема простор за дебата, вие го диалогот прекинува со Министерката за култура. Зошто? Што таа ви рече кога бевте таму? Значи, сакам да кажам... И еве малку повеќе околу најавноста не е јасно колку кандидати имало по пријавата, значи точно зашто станува збор дека институцијата 3,5 години раководел веде директор. Еве малку да се вратиме наназад со настаните пред доаѓањето на кадарот Васил Бубев. Значи, нашата институција беше водена 3,5 години од ВД директор, кој што беше назначуван 7 пати поред на функција ВД директор. И подоцна ние разбравме, самата министерка Стефовска не информира дека добила совет од антикорупцијска комисија дека не може повеќе да го назначува за ВД директор и дека треба да се распише конкурс. Таа конкурсот го распишува на 1 декември 2020, конкурсот завршува на 15. Ние некаде од Иструмица сепак мал град, не е Њу Јорк, некаде на 5 декември ние добиваме информација од случајни наши пријатели дека веќе има избрано директор и тоа е Васил Бубев. Ние бевме во шок и неверување. Ние како носители на дејност таа вест многу не потресе. Ние седнавме, се собравме сите и се обративме со едно писмо до Министерката за култура, се со цел, ако тоа не дај Боже стане вистина, да насочиме дека на нашата институција и е потребно кадар кој што ќе биде професионалец и кој што ќе знае како да ја води куќата. Ние тоа писмо го доставивме, добивме и повратница дека писмото веќе е стигнато во Министерство за култура, но во нашите средби понатаму со Министерството, министерката рече дека тоа писмо никогаш не стигнало до неа. Значи, ние добивме информација исто дека има 3 кандидати, едниот е веќе избраниот кандидат Васил Бубев, една наша колешка Оливера Мансбарт, која е дипломирана актерка и е веќе 20 години и повеќе редовен член на ансамблот, и Јасмина Пијаманова, која е магистар на катедрата на УНЕСКО во Белград. Значи, доста компетентна личност која доаѓа од независна сцена, која што има работено повеќе од 10 години менаџирање во културни проекти. Значи, добар кадар. Што се случува понатаму? Во јануари министерката ја донесе одлуката Васил Бубев да биде назначен за генерален директор и ние бевме крајно револтирани зашто од тројцата кандидати, значи имаш актер кој што е член на ансамблот, имаш менаџер, назначуваш професор по физкултура кој што до вчера бил директор на градинка, а порано бил директор на училиште. Што има училиштето и градинката допирни точки со културата. И баравме нашето прво барање до Министерството, кога излеговме на пресконференција, е барање за отповикување на одлуката од конкурсот, барање за назначување на ВД директор, се со цел ние да не бидеме една блокирана институција и распишување на конкурс во најкраток можен рок. И побаравме лична средба со цел таа да ни ги ислуша нашите барања и нашето незадоволство кое датира малку и поназад во времето. Ние добивме одговор од министерката дека таа нема да не прими, туку ќе не прими незината советничка за драмска дејност господјата Јасмина Никулски. За во рок од 24 часа министерката ненадејно за нас нејасни причини министерката да ја смени одлуката, да си ја смени цела агента и да ни рече дојдете на 3 февруари во 11 часот, јас вас ќе ве примам. Ние отидовме кај министерката, бевме пречекани многу срдечно, топло, значи ништо лошо од таа страна. И кога почнавме ние да експлицираме, министерката, нејзината советничка исто, ни кажа дека формално правно работите се чисти. Дека министерката нема никаков правен сомнеш и правна причина да ја отповика таа одлука и рече, ајде да си дадеме време до понеделник и да го избереме заеднички најдоброто решение. Дојде фамозниот понеделник, решение не се случи.
Како решение, ако го сметаме, ни го прати националниот координатор за култура во владата Роберт Алагјозовски, кој што Роберт Алагјозовски ни го испорача повторно ставот на министерката дека не постојат формално правни причини, дека господинот е чист и дека ние треба да бидеме среќни што тој ќе назначи раководители на сите сектори и дека тој само ќе менеджира и ќе ги подобрува условите за работа. Ние ништо не прифативме затоа што нас ни треба човек, пак ќе кажам, со визија, со професионални капацитети и габарити да води 3 ансамбли. Значи ние сме драмска дејност кои сме носители на дејноста, плюс има музичко-сценски сектор, плюс галериски сектор. Значи институцијата е толку многу специфична и не може да ја води според нас и според здравиот разум, не може да ја води било кој. Понатаму ние излеговме на протести. Имавме еден протест во Струмица, имавме втор протест во Скопје. Министерката повторно не прими после протестот, одржаниот протест пред Министерството за култура и министерката повторно на нас ни го испорача ставот. Формално, правно, се е чисто и јасно. Ние побаравме тогаш достап за, според Законот за слободен пристап на информации, барање во поднесената документација на избраниот кандидат. Таа за во рок на 2 дена ни ја достави информацијата, ги видовме ние сите документи и дел од тие документи ние почнавме да ги објавуваме. Какви критериуми исполни господинот Бубев за да ја води институција која што има и традиција? Нашиот театар постои 72 години веќе. Мислам. Така, сега за ова, како што одлучувала комисијата, па редно е да ги напоменеме кои се луѓето кои одлучиле за ова. Раководител на одделението за Центри за култура, фолклор и музичко-сценска дејност е Љумтурие Зајази. Потоа Ивана Ристич како член, таа е виш соработник и администратор во ова одделение за административно-управни архивски работи, и Ана Кардула, така помлад соработник во одделението за административни, управни, административно-правни и архивски работи во секторот за општи работи на Министерството за култура. Овие 3 личности се тие кои практично одлучиле, ги разгледале овие тројца кандидати за директор и одлучиле така како што одлучиле. Сега, дали е спорен формално правниот момент, како што велите, вие сте револтирани затоа што е нешто друго во прашање. Очекувате од овие 2 силни против кандидати на Бубев дека би можеле да добиете како драмски сектор многу повеќе импулс за работа, би добиле некаква насока во кој правецки од институцијата. Кој вам ви е раководител на тој дел? Или зашто рекол Алагјозовски ќе постави на секој сектор по-одделно раководител? Ние и сега си имаме раководител на драмска дејност, си има раководител на музичко-сценска дејност и тоа не е никаква екстра услуга. Тоа беше најавено нешто као специјално, а тој по статут на институцијата е дека ние мораме да имаме уметнички директор и раководители на сите 3 сектора. Тоа беше кажано во насока да како компензација на тоа што не сакаме генералниот директор да биде човек од професор по физкултура. Зошто? Затоа што тој ги дава налозите, насоките, зрачењето, визијата цела. Со кој, како тој директор ќе седне да разговара со еден режисер, со еден уметник, како тој ќе во која насока ќе им дава налози да работат самите раководители на секторите. Кога тој, значи ако сакаме само генералниот директор да не биде извршувач на функцијата директор или подпишувач, не мора да биде баш тој човек. Мислам, тоа ли го пишуваше во конкурсот на министерството? Конкурсот на министерството е јасен, тие по многу основи го прекршиле и конкурсот. Дали со кој ум и разум комисијата, министерката, па и целото министерство кои треба да ја водат практично културата во Македонија, назначува човек кој е целосно неадекватен за таа функција, имајќи предвид дека двете други кандидатки не биле ни повикани на разговор, затоа што едната кандидатка немала поднесено документ дека го познава англискиот јазик, а другата кандидатка исто така го немала тој документ и дека е учесник, дека е вработена во културата. Значи, кога јас би бил министер, би рекол, добро, 3 кандидати ги немаат тие документи, но ајде да ги видам
да ги собрам луѓето, да видам што носат, да ја видам нивната програма, да можем да видам дали можем јас лично и комисијата да проценам дали некој од овие е адекватен и способен реално да ја води таа институција. Прво и основно, зошто тоа интервју не се случи? Ќе гледаме се како е по законот, ако не е по закон препишено интервју, значи и министерката и комисијата имаат право, дури ако не се сите документи приложени, да ги викнат и да разговараат со тие луѓе. Па не можете судбина на луѓе, на 60 луѓе вработени да решавате само затоа што некој поднел безобразни документи во врска со тоа дека водел манифестации или учествувал во некакви. Сега не сакам никого да навредам, а тоа нема врска никаква со водење на културна институција, баш кај што нема врска со стратегијата на државата што ја поставува 2018-2022. Тоа ли пишува во стратегијата? Такви ли менаџери нас треба да не водат? Апсолутно е безобразно тоа што се случи. Уште повеќе ние прв пат коментиравме малку пред емисија дека и во Титово во Центар за култура е назначен човек исто физкултурец, каратист. Да, каратист. Да. Не, јас сакам да кажам нешто, например, окей, нека ги има сите документи и нека е правно издржано и се. Каде е моралот? И Како ние ќе ја водиме културата ако ставаме луѓе со несоодветно образование? Значи, не е битно само Центарот за култура да се... Да, факт е дека е битно и дека работиме во мизерни услови. Сме имале премиери на -9 и на +55. Но не е само тоа проблемот да се реши инфраструктурно, да имаме ние услови, добре, тоа е еден дел од менаџирање на работата. Тоа мора да се случи. Ние од 2009 ми се чини бараме нешто, не вака јавно и со гнев. Значи бараме да се подобрат условите, да се подобри менаџирањето на институцијата заради тоа што сите ние имаме желба за повеќе да работиме, а не како што кажа господинот, еве вие сега во работно време. Мислам, што имам јас сега да работам? Каква работна задача ќе ми даде господинот кога програмата не е излезена? Нема програма од Министерство за култура по која што јас би имала проба. Како прво треба да знаете дека нашето работно време е флексибилно, дека ние немаме 8 сати да садиме компир или не знам што. Секако, актерите во театрите на тој начин функционираат. Ние и дома работиме. Ако имате проби, па ќе бидете таму и со денови и со ноќи. Да. Тоа многу луѓе не го разбираат, но еве јас да кажам. Така, и сега овој револт практично што видите долго време има институцијата на некој начин проблеми и ова ја прили чашата. Да. И сега што понатаму? Значи, каде мислите дека дали ќе успеете во ваша битка? Што е следниот чекор? Значи, ние веќе преземавме конкретни чекори. Имаме поднесено представка до антикорупцијската комисија и таа представка ја темелиме на фактот што добивме одговор од правната служба на Министерството за култура дека двете кандидатки не биле повикани на интервју затоа што не поседувале комплетна документација, а во документацијата и во пријавата на господинот Бубев се забележува дека тој нема доставено на денот на пријава доказ дека е општествено културно познат работник и дека накнадно Министерството на 29 декември му испраќа допис во кој бара во рок од 3 дена да биде доставено тој доказ. Значи, тоа е веќе фаворизација. Правење превид, зашто не е направено за другите кандидати, туку за него. А од Министерството слушнавме став дека вчера излегува со став дека тоа е дозволено кога они ќе виделе дека нешто има сомнителни моменти, така беше нагласено. Значи, тука веќе се отвара многу чудни насоки во конкурсот, во изборот на кандидатот. Значи, самата комисија веќе излегува со став дека нешто се посомневала. Така да мислам дека апелирам до антикорупцијската комисија да, ако може побрзо да се зафати со решавање на нашата представка, затоа што ние 3 недели откако е назначен господинот Бубев, ние немаме никаква активност. Значи, нашата институција е комплетно блокирана. Значи, тие докази што биле приложени кога изразила сомнеш комисијата, приложените докази се слики, фотографии и видеа, каде што ново назначениот директор е сликан со видни функционери во градот Струмица. Од локално ниво функционери, да. Каде што е
фотографиран на отварање на детска градинка во населено место таму и таму. Тоа е дел од онаа документација за неговата општествено-културна работа, Да, така? да, Така, тоа е. значи и покрај тоа што имале сомнеш, сакам да кажам, приложил целосно неадекватни документи. Уште посомнителни документи, И да. тука комисијата се фатила, одредила да, добро е тоа. Супер е. Со Пред цел- основа на фотографијата каде што отвараат градинки. да речеме, да, една од работите, не може, интервју за дека, на пример, снимено е интервју од локална телевизија, дека паркинг средствата, 1% од паркинг средствата ќе се приложат во градинката, ќе се дадат во градинката. И што има тука Добре, според ова, менаџерско се извинувам, излегува дека тој единствено имал положен од сертификат за познавање на англиски јазик TOEFL? Да. Да. Иритира насоката во која Министерството запнало за правно-формалните односи. Кога бевме на средбата, им поставивме прашање на министерката и на правникот кој ја оправдуваше целата постапка, им поставивме прашање дали, кога вие лично би имале фирма или здружение за култура, од трите избрани кандидати, дали вие би го поставиле човекот кој е физкултурец. И не ни даде одговор. Сакам да укажем на тоа дека треба да престанеме да не се повикуваме на професионалноста и здравиот разум. Значи, треба да престанеме да ги гледаме и одлуките, политичките одлуки, да ги гледаме како исправни. Прво, најпрвен тоа мора да се смени во нашите глави. Затоа што, заради такви одлуки, постојано, еве ќе зборувам само за културата, да не излезе дека зборуваме за нешто што е надвор од темата на емисијата, заради таквите одлуки, постојано одиме во надолна линија. Така, ме тоа е разбирате? поврзаност на нештата тука. Не Така, можеме не да се можете оградиме вие, едното од другото. Кувар да ви дојде во емисијата да ви биде раководител или директор. Така, значи има некој природен ред на нештата, кој што мора да почнуваме да го запазуваме. Особено во Министерство за култура, каде што културата е многу значајна во цело едно Имате ли битисување вака на еден еден народ. општ впечаток дека културата точно во изминатиот период, не зборувам за времето на пандемијата, каде што оневозможена на некој начин вашата работа, зборувам за годиниве, можеби 3 или 4 години назад, во кој правец се движи вака широката слика на културата? Како ви е впечатокот? Имавме 4 менаџери од ова владеачка структура, значи се смена 4 министри за култура, ова е 4 министри за култура. Ништо не се сменило да можеме да осетиме дека еве преку нашата работа. Правиме проекти, се прават представи, 3 представи правиме финансирани од Министерството. Со тие представи, значи не само за последните 4 години, зборувам сега и за последните 15 години, никој директор досега или веде не успел да и однесе една представа на релевантен фестивал, каде што, знаејќи го квалитетот, сега ние правиме, можеби еднаш во 3 години ќе имаме многу добра представа, каде што можеме реално, без срам да се представиме. Менаџирањето на пробивот треба да го направи. Се нема сенс. Значи, во таа насока немаме никакво подобрување, не гледаме за цела ситуација. Ма не, генерално, целата култура, да, во изминатиот период оди во само надолна линија. Значи, да, во последните години не се случува представа не во Струмички театар, туку на ниво на Македонија, кој што ќе биде на некое европско ниво или која ќе посети некој европски фестивал, па луѓето ќе се вратат со некоја значајна награда. Кај нас се сведува на функција на фамилијата тате, бате, јас. Значи, наградите исто се даваат под клуч, значи на фестивалите се знае кој треба, пред да почнат фестивалите се знае кој треба да земе награда. И нашата иницијатива беше и точно тоа, да тргнеме да ја департизираме културата, како што е и напишано во Националната стратегија за култура. Зашто мора директор на театар да биде од некоја партија, зашто морат фестивалите да ги водат луѓето од партијата? Да. Дали ние, нели, имаме факултет за драмски уметности, значи освен актери и режисери на факултет за драмски уметности има катедра за продукција. Зашто не дадеме шанса на тие кадри кои што излегуваат од таму да водат фестивал или да водат театарска институција или филхармонија или опера или балет? Каде се тие кадри што излегуваат? Така, ова да речеме навидум
може би помалку важно прашање. Во моментов Министерството за култура е со големи главоболки, таму се чешлат проектите, околу 600 проекти на Министерството за култура. Ги се под истрага на финансиската полиција, веројатно дека тоа не е баш пријатно во овој момент за Министерството за култура. Многу културни работници негодуваат. Во музичката дейност знаете што се случува, голем дел од нив не можат да имаат настапи и така натаму, значи скратени се парите за голем дел од работата и во филмската дейност. Како и да е, ова наведум една мала иницијатива култура или физкултура отвори многу прашања, баш конкретно и во насока на тоа колку е културата партизирана, колку менаџерите како господинот Бубев одбиваат дебата на крајот на криштата. Тоа беше една недемократска реченица, ќе си дозволам да заклучам. Вашата битка продолжува, вие останувате на ставот, значи нема да се откажете додека не добиете одговори на некои прашања, така и сакаме да ги поздравиме сите 320, над 320, можеби сега и 350 поддржувачи кои јавно од областа на културата, работници од областа на културата ни дадоа поддршка и поверуваа дека оваа иницијатива е практично нешто кое суштински може да ги смени работите, тргнувајќи од нашиот личен проблем. И во таа насока ќе одиме до крај со нашите барања, а тоа е промена на директор, на новозначениот директор, и распишување на нов јавен конкурс за директор. И третата работа е да се постави, додека тоа трае, да се постави ВД директор од редот на носителите на дејност. За да може некако да почнеме нормално да функционираме, да излеземе од таа спурена состојба во која се наоѓа културата воопшто во целата држава. Велков, Бенинова и Василев, многу ви благодарам што дојдовте денеска, бевте наши гости. Жал ми е што не можевте да дебатирате директно со директорот, меѓутоа тоа беше негова одлука. И се надевам на некој позитивен исход. Благодарим. Голема благодарност и до вас.